Еве шо ќе јадам. Ова треба вака со главните да се спремите и жените, за да може да пробаме со Мартин вакво нешто да направиме добро. Гледај јазикот си го. Дима ми изгледа кокошка. Мати сака една приказна да каже. Ебате приказната. Локај. Добро е, се врати времето у нормала, како што пишуваше на стримот овој тука, што стримав без везе, онака игра една што ја сакам. Anyways, добре дојдовте пак назад во влогање. Не зборам у crafting vlogs, како што гледам дека не ви се допаѓаат тие, нема нешто многу views. Ја како и да е, уствари сакам да влогувам повише, да идам да се шетам негде овона. Денеска ќе ме донесам со мене да видите како ќе ми помине денот со специјалниот гостин, како и секогаш, да видиме на нормално време како е да се шета, а не на ненормално. Збориме на 40 степена. Бога ми, пред една недела беше 43 степени и 44 најжешкото време од кога почна јуниво или јуливо уствари и не можевме да се соземеме, сите седевме дома, дремевме, ја немав како да снимам нормално дома, нема да снимам, јас сум влогер, не сум fucking гејмер да идам да снимам видеа натре. Ајде да дојде Мартин, па се гледаме за кратко време, ајде. У нормално време се оди надвор моментално. Нормално, што се допушиш, буре, ти? Идеме сега моментално у 50 минути да идеме накај Рамстор. Рамстор Мол, да. Да, еве легендата на видеата што го бара да почнам 4K 60? Уш, 60 ќе снимаш? Да. Ајде, пушти. Ако ти се снима. Ајде, со задна ќе почнем. Ако сака, па можеш и со задна и со предна. Ајде, со задна ќе почнем. Вака, цак, како сакаш. Послаба е задната, послаба е предната, зашто у мегапиксели кога збориме за сликање е 7 мегапиксели, а задната е 12, пошто 12 iPhone. Така да, дечки, идеме кон, не знам, Пиле или нешто, ќе видите како ќе ми помине денот. Не знам после кој знае колку време видео ставам. Така да се гледаме најверојатно по пат, ајде, ајде. Еве, од автобус искочивме, море! 3K 60 ќе ме заебава овој, брат. Ќе те убијам од едитирање. Еве, сега идеме. Се тресе видеото малце, ама не е толку. Па што ти е гали, мене ми се тресе, мислам, искрено. Ми се тресе. Па знам дека ти се тресе. А тебе ти се манка? Згради позади. Оу, позади згради. Идеме сега накај Пиле, така се вика тоа карши Силбо. Таму треба да јадам, пошто одамна не сум јадел буквално, дечки. Ако сакате да земете некое убаво поховано пилешко, вас ви препорачувам да идете било кој од вас таму. Мислам, сега не правам реклама, ама таму карши Силбо. Ќе го видите тоа. Е, сега сме ние негде кај што не знам ние кај сме. Сега сме кај пасошите. Улички, да, Беко. Тоа се кажа. Кај Беко. Знаете кај Беко? Е, па таму сме. Дојдете тука, најдете, ако не најдете ништо, не сме биле Беко, ова е фейк. Прво сега треба да јадам, па не знам што све треба понатака да правиме, зависи он што ќе прави. Ја ништо. Ти Ќе као јадам. Ќе си го тресеш, ќе си го манкаш малце вака. Па ќе ти го манка. А, да, да. Па ќе се видиме ако не, најверојатно од таму, за да не трошам по пат батерија. Евентуално ако нешто има интересно. Не имаш батерија. Не, ама евентуално ако има нешто интересно, затоа, ајде, се гледам. Ние сме блиску. Еве го, пуши цигара сега една. Да почекаме да испуши цигарата. Да, само што запали. И после идеме каде? На кај Пилето. Тоа е уствари не е пиле, него е мртво куче, само што му ги извадиле белите дробови и му ги даваат на Диме да ги јаде. Мене ме чуди дека како може на улицава да е празна и да нема луѓе, евентуално таму има гужва и коли. И на нормално време нема луѓе. Човек, what the fuck е ова? Сределнички, поточно у среда е ова снимено и затоа не знам колку. Недела идеме Охрид, дечки, ајде го кажувам тоа, ве најавувам, недела идам Охрид, сега не знам колку е сигурно, имаме малце дефект и проблем. Не знаеме што ќе правиме. Технички проблем. Те да, технички дефект се дешава со возилото што треба да одиме на кај Охрид и малце ќе имаме проблем со одење и праење видеа во Охрид, така да ако не одиме ништо, збогум Охриѓани, збогум хец, мислам, збогум смисол не се гледаме. Тоа, него јеби га, ако треба ќе земеме рента кар таму и тоа е тоа. Рента кар таму. Рента кар таму, што ќе правиме? Рента бајк, брат, таму нема рента кар да земе. Да не трошиме време, за 10 минути ми кажаа дека ќе ми го направат пилето, пилешкото. Но мртвото куче. Ќе му кажам ја после мртво куче, ќе ме сречело, ќе му го фрлам. Мати сака една приказна да каже. Кога бев Црна Гора со друштво, ова, она. Седиме и еден другар ми вика: „Ај, ќе идеме да јадеме хот-дог.“ И нели, значи, тоа у превод жешко куче. И порачувам ја хамбургер, неќе хот-дог. Правеа таму све и овој другарот порачува хот-дог. Му го прават хот-догот све. Зима да јаде и почнува да се смее. Ја као викам: „Шо е, шо се смееш?“ Збори, ама се смее и застанува после. Вика: „Добро“, вика, ај, вика, можам да сватам све, ама цело куче, вика, најдов, вика, куров да ми го дадат, вика, за да го јадам. Ја почнав да се смеам, ти, вика, викам, не, не го сконтав. Викам, чекај, као, жешко куче дали, после почнувам да се смеам и ја викам, абе, цело куче, вика, ми го да, нели, као хот-дог од жешко куче, од цело куче, куров, вика, ми го дава да го јадам. Легендарна приказна у Будва. Ајде идеме ние на кај Пиле. Сме карши Шилбо, дојдени. Еве, шо ќе јадам, буквално ќе јадам оревче. Телефонот не го ставам на маса и камерата не ја ставам, пошто цела маса се лепи. 60. Ќе јадам иначе стекче со оривче. Се извинувам за лигите што ви ги правам буквално. Сега ќе куснеме нешто, дечки, како што гледате, оривчето, маца лиги да им правам, вака фокусира дека вика. Па бога ми, мене како што ми се јаде, чекам да идам до место. Да завршам. Ова е врело. Ова треба вака со вакво, не што ќе јадам, огон се. Ево каков е стекот, дечки. Главно да субскрајбнете и шернете, за да може да пробаме со Мартин вакво нешто да направиме дома домашно. За Охрид, така да може таму да направиме. Иначе можно е с карта да земеме, така. Што бе ќе се? С карта во Охрид. Па да. Ама да не ја појебеме. Не знам кој знае да готви на скара електрична, зависи. Би можеле да правиме скара на жар, на пример да кога седнавме, кога пиевме ракија и салата, кога сме јаделе. Ајде, море. Пробам да го јадам ова курат, не можам да го. Море, Генчо, ајде, и мене ми се јаде, треба да идеме, ајде. А? Леле, врело, леле, јазикот си го. Да се најадам, за да не ја трошиме батеријата, иако има батерија, иако држи батерија, за џабе да не ја трошам батеријата, да се најадам како човек, па ќе се видиме најверојатно кога ќе идеме на кај АМСМ, мислам дека да земеме нешто, односно Мартин да земе нешто, па најверојатно ќе се вратиме тука или пак негде на друго место ќе идеме, така да продолжува авантурата. Бавам го лајкот, субскрајбете се на каналот, упалете го звончето за да не пропуштите јака авантура во Охрид кој иде. Така да, се гледаме. Диме ми изгледа на кокошка. На кокошка ми изгледаш. Јас изгледам на кокошка. Да. Ме не го врти на друга страна, веќе ми го заводиш. Не бе, не, полека вака зумирам со ова. Не, тоа што ако. Ле, си зумирам со купче. Ај, ќе се видиме после. Ќе те ебам ја, ај, чао. Се најадов ја, се најадов. Така, море? Да, море, Генчо. Се најадов, се набутав. Сега сонцето таму е многу волшебно, нели? Таму е толку волшебно. Идеме сега Мартин да земе за да јаде, пошто и он сака да ждере. Ем ми се јаде нешто благо, ем ми се јаде нешто стварно да јадам. Да јадеш. Е, па ние треба да стигнеме, не знам каде, на некое место, зашто он. Мислам да го поминеме верото, ама од петка. Да видиме како лока. Лока е, бата, ај, дај. Ќе вода ли ти брцна во око, бе? Голтај, голтај. Сега додека стигнеме таму има долг пат, треба да отиде. Вода во очите ми влезе. Како можеше во око да ти брцне водата? Брцка нагоре, ја надолу отидов со главата. Леле. Нагоре да иде, си ба мајката. Нема баш премногу луѓе, ама има онака као, пошто гледам по тоа колку беше ретардирано времето деновиве, нели, по 42, по 40 степена и више, и немаше живо пиле, жива кола, мислам, мртва кола, и заради тоа што беше се зезнато. Замисли, во Охрид идеме со Масерати, го спукаш на автопат со 240. Као Фико. Урни се, брате, урни. Да ти ебам будалото, Скопје. Паднав у дупка, а после. Кај беше Фико тогаш? Скопје, Струмица, кој идете? Е. 210 будалото. Па ете, видеото од претходната година, најверојатно. Е тоа кога спичи, уствари он кога ви го покажав, е па он е тоа. Кој ја спичи колата. 210, 220, брато. Па шо на видео го има? Ајде да стигнеме ние, ако не до местото да земе он шушки, ќе се видиме најверојатно кога ќе јаде, за да не ја трошам за џабе батеријата. Ајде. Ја реков, кога ќе доеме, кога ќе земе пари, овој тогаш кога ќе ждере, тогаш ќе се видиме, пошто доволно беше јас како јадев, он ме снимаше, сега ја него како ждере. Буташ, море, благо, буташ да. Да. Бев да земам пари. Кога ќе остепа сега, кога ќе остепа пролив од тоа. Пошто ја у мене немав денар, имав евро. Така да. Абе, ќе те степа пролив, море, кашкавал и благо јаде. Шо немам измешано, е? Шо меша, бе? Пиво имаш мешано со вакви работи? Благо и пиво, знаеш шо ќе те степа тебе? Не пролив, запе ќе те степа. Да, прв пат. Да е прв пат, вика. Ти си пробал прво да пиеш пиво, па да јадеш благо, па да јадеш нудли. Овој, братот, не е сајлам, бре. Мислам дека такво нешто, ако ја јадам, као што сум лактоз интолерент, by the way, дечки, пошто и благо и такви работи, мислам дека мене стомакот ќе ме стигне, веќе ќе излезам 2026. Замисли колку луѓе пречекуваат Нова година на шолја. На шолја? Или пак пречекуваш Нова година, пред Нова година повраќаш и, извини се, што вакво, повраќаш и... Не, ми снима десно. Да пречекаш Нова година, ти да повраќаш и Нова година да е? Пред 12, на 18-ти роден ден, на 18-ти роден ден во 11 и пол пиевме што пиевме, 11 и пол доаѓав, мене ми се лоши веќе у стомакот, до 2 минути до 12 влегување у веќе све. Уште ждере, уште благо да го изеде и треба и тосто да го јаде. Рачунајте, уште некои 30, 40 минути има да јаде. Така ќе видиме, па шо? Додека го изедеш ти ова? Док е добро, 20 минути, ајде ќе се каже да заокружиме, па ќе тераме ние натака. Ќе тера авантурата, ајде. Океј, ние буквално тргнавме наке дома, он Све на мене, и до сега додека се пратат видеата. Не бе, нема да тера многу, ајде. Преко дупле линии. Доста бе, имам бака. Кабелче за iPhone ти бе? Имам. Имаш? И ти имаш. Да, ама со C е моето, не е со широк. А, дечки, идеме накај дома. Ама не идеме накај дома, дома, туку идеме накај мене. Дома. За да Ќе го кецкам во Ма, доста е. Да го префрлам ја моево видео и неговото. Прво ја мислам моето, пошто ќе треба да идам јас. Да, така да, мислам дека тука би го завршил влогот, дечки, знам дека е краток, колку толку барем пред, за да ви најавам пред да одиме Охрид, колку толку да има некакво видео, да знаете дека сум тука, зашто ме немаше две седмици, две седмици ме немаше само заради тоа што времето беше ретардирано жешко и дека можеше да се излезе и многу жртви имаше, мислам дека доста, она им се лошеше на луѓе, на постари личности, на такви работи, не можеше шанси да Него едноставно премногу беше жешко и премногу пожари. И Да, да, такви работи. И ограничен си со секакви работи буквално, да не можеш на Водно, на Козјак, на ваму, на таму, не можеш. Не, не можеш, едноставно не можеше да се искочи, затоа не се влогаше. Ја реков после три дена на таа видеото и буквално, еве, после три седмици, не после три дена, после три седмици, буквално три недели помина од кога снима видео, така да еве ви колку толку барем кратко интересно влогче. Се надевам дека ви се допадна ова влогче, доколку ви се допадна, луѓе, бапнете го лајкот за уште повише вакви видеа, поточно појаки, затоа што иде Охрид, знаете Охрид што ќе се прави. Не ви ветувам дека нешто најако ќе биде заради тоа што се може да се деси, затоа што идеме со друштво и секогаш друштвото знае да збори, збори, ама ја и Мартин нема ги слушаме. Да. Нема никој да слушаме. Поготово Хец ќе биде супер со нас, ќе ни дава да снимаме заедно ова, она. Нормално, брат, ќе се појавува на камера. Идеме, значи, Охрид и никој не слушаме. Кој сака, нека јане гомна и друштвото нека јане, ние само пукаме видеа, бре. Само колку нај нешто што ќе ни биде дефект е тоа колку ќе можам да ги аплодирам брзо видеата, заради тоа што кога ќе Процесорот е слаб. Не само процесорот, интернетот колку ќе можеме да го вакво. Ќе го ставиме на 5G со 5 херца. Зависи како ќе испадне. А ја и Диме, ако најдеме работа у Охрид, ќе си се сместиме у станот, зашто моментално немаме интернет, не знам Диме дали кажа. Ќе видиме, можно е да имаме интернет, ама не знам, ќе видиме. Али мобилен, евентуално нај хотспот, уствари, ние имаме интернет хотспот, Да, немаме, да. Немаме онај интернет домашен, како оптички или обичен. Воопшто нема ту тој стан интернет, него едноставно пуштам, пример, хотспот ја, нели, мобил дата, тоа 5G. Добро, знам, знам. Пуштам хотспот и се поврзува Диме со лаптопот, така едитира, аплоаднува и такви видеа. Проблемот е што не знаеме колку брзо ќе се аплодираат и колку ќе имам време да ги едитирам по превода. Ја планирам да ги едитирам као, не знам, пример, секоја вечер, кога ќе се враќаме најверојатно, зашто најверојатно вечерва ќе шетаме, ќе правиме лудници и ваму таму, може и од кај знаеме на концерти. Зависи Диме ако не е пијан, пошто не сте го виделе у пијана фаза. Нема везе, толку би било тоа видео, луѓе, ако се допадна, уште еднаш бапнете го лајк, сабскрајбнете се, шернете го ова видео за да стигнеме што побрзо до 800 сабскрајбери, пошто сме блиску до 700, а не па до 800, зашо да не. И најверојатно ќе се видиме со уште едно видео, мислам дека ова ми е последно видео, додека не го извадам видеото од Охрид, не гледате више контент, така да најверојатно се гледаме после недела, така да бидете ми поздравени до тогаш и се гледаме тогаш. Ај, чао! Got you smiling.